Во текот на вчерашниот ден, Министерството за внатрешни работи спроведе засилена акциска контрола на територијата на Република Северна Македонија за санкционирање на возила кои се движат со брзина поголема од дозволената, при што санкционирани се 801 возач. Од нив, 69 возила се движеле со брзина над 50 километри на час повеќе од дозволеното, а 14 возила се движеле со дури над 70 километри на час повеќе од дозволената брзина. При тоа, 494 возила ја пречекориле брзината во населено место, а 307 надвор од населено место. Засилените акциски контроли продолжуваат и во наредните денови. Апелираме до сите учесници во сообраќајот да се почитуваат максимално сообраќајните правила и прописи и на тој начин заеднички да придонесеме за подобри, посигурни, но се разбира и побезбедни патишта низ државата.